Она што веќе го планираме со буџетот за 2020 е заедно со првачињата да ги обновуваме дрворедите во училишните дворови. Така е, Владче, тоа е еден од поважните проекти кои што во 2020 година ќе го направиме заедно со учениците во прво деление и со училиштата. Ќе набавиме за секој училиште, за сите први оделенија, по еден садник со кој што ќе ги обновуваме дрворедите во основните училишта. Заедно учениците од прво до 9-то оделение ќе го негуваат тоа дрвце кој што ќе се го посадат и ќе растат заедно како нова еко свесна младина на нашата општина. За жал, овој аплаус можевме да го добиеме како веќе реализиран проект, но овој проект моравме да го одложиме за 2020 година, бидејќи буџетот за 2019 година, баш во тој момент кога почнуваше учебната година, беше 3 месеца блокиран. Но во 2020 веќе се обезбедени средства и заедно со основните училишта го стартува. Слушнавте на почетокот дека општината имала наследен долг од 2 милиони евра. Само една компарација да направиме дека тие пари сме можеле, како општина, доколку сме ги имале, да ги искористиме за многу по-паметни работи, него да враќаме нечии стари долгови. 2 милиони евра се две од темел нови основни училишта. Тоа се 4 нови од темел детски градинки и 5 нови од темел спортски сали. Наместо да ги наследиме како резерва тие пари, ние и останатите општини во државата моравме да исплаќаме нечии стари недомаќински трошоци кои што сме ги наследиле кога ги преземавме општините. Но тоа не спречи во овие први 2 години од мандатот да вложуваме во подобро образование и во подобра инфраструктура во основните училишта. Го изградивме новото основно училиште во хиподром Вера Јоцич. Учениците конечно добија нови, модерни услови за одржување на настава, наместо претходните стари, изгорени бараки во кои што мора да учат. Се протега на површина од 2200 метри квадратни, има 12 училници и 6 комплетно опремени кабинети. Ова е целосна инвестиција на Министерството за образование и наука, која што чини 55 милиони денари. Општина Гази Баба е единствената општина каде што еден председател на влада има дојдено за 2 капитални работи во рок од 2 месеци. Првата беше кога го отваравме училиштето Вера Јоцич и 2 месеци подоцна кога почнавме да ја градиме новата спортска сала во истото тоа училиште Вера Јоцич во Хиподром. Учениците кои 10 години не можеа да влезат во спортска сала која што беше оштетена, небезбедна за да се одржува настава, сега конечно добиваат нова, модерна спортска сала, која што заедно со училиштето ќе представува една нова, убава целина. Покрај тоа, целосно ја заменивме и сега основното училиште Дане Крапчев има нова енергетска ефикасна фасада. Комплетно енергетски обезбедено училиштето со фасада, нови прозори и кров. Во 2018 почнавме, во 2019 комплетно ја завршивме фасадата. Дел по дел, крило по крило, во текот на 2 години ја завршивме целосно фасадата на училиштето. Како општина во овие 2 години одвојуваме од 10 до 15 милиони денари во делот на капиталните дотации кои што се за капитални инвестиции во основното образование и детските градинки. Со овие средства во овие 2 години се реконструирани санитарните јазли во основните училишта Наум Нумовски Борче и 25 мај. Реконструкција на покривот на основното училиште Njegош и на основното училиште Крум Тошев во Трубарево. Комплетно, целосно заменување на кровната површина. Во 2019 година ги заменивме и крововите на спортските сали на основното училиште Njegош во Јурумлери и на основното училиште Глигор Прличев во Железара. Ги заменивме и прозорите во основните училишта Стив Наумов и Наум Нумовски Борче. Набавивме нов училишен мебел за основното училиште Кирил и Методи, а опфатено беше и подрачното училиште во Страченци, како и за новото училиште Вера Јоцич во Хиподром. Дополнителни капитални инвестиции кои што во овие 2 години од нашиот мандат
први 2 години сме ги реализирале во основното образование, се и целосно бојадисување на училиштето Наум Охридски во Булачани, а опфатени беа и останатите други 2 подрачни училишта. Бојадисување на училиштето Стив Наумов, обнова на детското игралиште во основното училиште Кирил Методи, а заедно со поддршка, заедничка соработка и со родителите беше изградено ново детско игралиште во основното училиште 25 мај. Набавуваме нов котел за загревање на училиштето Дане Крапчев, а поставивме и 6 филтри за вода во основните училишта. Во 2018 во училиштата Дане Крапчев, 25 мај и Крумтошев, а во 2019 година Крстеми Сирков, Глигор Прличев и Наум Нумовски Борча. Не вложувавме само во инфраструктурата, во објектите во училиштата. Вложувавме и во подобрување на наставните помагала, за да наставниците имаат модерни услови за одржување на наставата. Ги опремувавме лабораториите по стручните предмети, го направивме проектот и за дуелното образование. На нашите средношколци во училиштата што се на територија на општина Газибава, во соработка со бизнис секторот, им нудиме шанса за пракса, а подоцна за оние кои што ќе се покажат како успешни при процесот на пракса, самите фирми им нудат работа. Поставивме 115 смарт табли кои што се распоредени во сите основни 11 училишта на територија на општина Газибала. Нашата општина немаше проблем само околу лошата инфраструктура и условите во основните училишта како објекти. Учениците нема активности или манифестации преку кои што можеа да другаруваат, да се дружат, да ги надминуваат своите разлики и подобро да се запознаат. Токму заради тоа, од оваа година за прв пат го започнавме театарскиот фестивал Маска, каде што учествуваат сите 11 основни училишта. Првата година овој фестивал имаше ревијален карактер, а веќе од следнава година почнуваме со надпреварувачки карактер, каде што за првите 3 најдобри училишта ќе следат награди, а најдобрата представа токму во овој дом ќе изигра уште неколку пати представата. Го направивме најубавиот проект кој што има мултиетнички предзнак, кој што обединува повеќе од 600 деца, наставници, родители, а тој е проектот Градиме заедничка иднина, кој што беше добар поклон минатата година за роденденот на општината, каде што учениците изготвија прирачник или водич за општина Газибава, а оваа година одиме чекор понапред, кој што започна на роденденот на општината и ќе трае во текот на целата учебна година. Овој проект оваа година ја промовираше и својата химна, а тоа е Мостови на другарство, испеана на македонски, на албански и на англиски јазик. Во 2018 година го превземавме и трошокот за обезбедување на основните училишта и на објектите на детските градинки. 4 милиони денари годишно издвојуваме во буџетот за оваа ставка за обезбедување на објектите на училиштата и на објектите на детските градинки. Ги ослободуваме родителите од непотребни трошоци, односно општината си ги превзема своите обврски, наместо тоа да го прават родителите во нивно име. Пред 2 години, кога дојдовме, наследивме градинки кои што има слаб капацитет. Родители кои што не можеа и мака мачеа да ги запишат своите деца во детските градинки. Си дадовме за задача, заедно со градоначалникот и ние како негов тим, дека како знаеме и умееме во нашиот мандат, таа слика ќе биде мината. Списоците и листите за чекање, дека во Газибава повеќе нема да постојат. Наместо да се фаќаат врски кај градоначалникот, ние гледаме да преку нашите врски во Министерството за труд и социјална политика, со министерката Мила Царовска, со премиерот, да обезбедиме средства за изградба на нови детски градинки. Само за 2 години успеавме бројот да го зголемиме за нови 220 деца. Градинката, која што некогаш претходно била само ветувана во Стајковци, денеска е реалност и конечно почнува да се гради. Да, може некој ќе рече многу споро оди тоа, рековте ќе почне во октомври, почна месец дена покасно, но таа е реалност и почна да се гради. 140 деца ќе се сместат во таа градинка, која ќе финишира веќе во наредната 2020 година.
30 милиони денари е вкупната сума која што има обезбедено од својот буџет општина Газибаба и директно им се помага на родителите од Раштак, Булачани, Црешево до Стајковци, кои што со километри мораат да ги носат своите деца во најблиските градинки, во Ченто, во Маџари, во Автокоманда, сега ќе имаат можност тука да си ги носат своите деца во многу поблиска близина. Ја проширивме градинката Јурумлери, односно градинката Морковче, која што иако нова, сепак не го задоволуваше капацитетот кој што беше потребен за да ги обслужи сите деца во тој реон. Изградивме една нова плюс занимална, непотребниот канцелариски простор кој што објектот како клон, а не главен објект го имаше, го пренаменивме во нова занимална, а се отвори простор и за уште една дополнителна група на јасли. Сега овој објект има нови 3 занимални и е зголемен капацитетот за нови 70 деца. Исто така ја проширивме градинката Калинка во Железара, каде што имаме нови 3 занимални и нов капацитет за плюс 70 деца, а градинката Калинка во Железара започнува да работи и во втора смена. Сите овие проширувања на детските градинки сме ги работеле заедно, партнерски, со Министерството за труд и социјална политика и со средства добиени од владата. Како општина обезбедивме 5 милиони денари, со што ќе се изврши целосно изградба на нова кујна по ХАСАП стандарди за детската градинка Детска радост. Проектите се веќе во завршна фаза, оваа недела треба да заврши целото проектирање и веќе полека да почнеме во изведба на овој проект. До сега градинката Детска радост во 2 објекти ја подготвуваше храната која што дистрибуираше до другите незини објекти. Сега од едно место, од една централна кујна ќе се подготвуваат сите овие оброци. Реконструиран е и кровот во градинката Калинка, а со средства добиени од владата за многу брзо почнуваме и со реконструкција на прозорите во оваа градинка која се наоѓа во Железара Калинка. Поставени се 6 филтри за вода, 2018 во градинките Темјануш, Капони и Искра, 2019 во Сончоглед, Детелинка и Калинка. Заедно со Министерството за животна средина, со средства на општината и со помош како донација од страна на бизнис секторот на општината, како општествено одговорни компании, во овој период успеавме да поставиме 27 прочистувачи на воздух во детските градинки, кои се распоредени во сите останати клонови и на Детска радост и на градинката 25 мај. Проширен е капацитетот на градинката Темјанушка во јасли делот, како и санитариите што се реновирани во градинката Детелинка. Се грижевме и за социјално ранливите категории на граѓани. Како општина обезбедуваме од буџетот средства со кои што обезбедуваме дрва за социјално загрозените семејства, доделуваме еднократна помош на социјално загрозените граѓани. Заедно со бизнис секторот успеавме од темел да обновиме 2 опожарени куќи во Вардариште и една куќа на лице во социјален ризик. Со Црвен крст заедно работиме на родната кујна, доделуваме пакети со храна и хигиенски средства на нашите сограѓани кои што се во социјален ризик, за да можат новогодишните и божикни празници да ги дочекаат исто така достоинствено. Обезбедуваме бесплатен превоз за лица со инвалидитет. Го работиме проектот за инклузија на ромите, а се грижиме и за старите лица во домашни услови. Заедно со СВР Скопје го работиме проектот за превенција преку поддршка на Министерството за внатрешни работи. Отворивме 2 канцеларии за превенција, 3 канцеларии за превенција. Во Маџари е последната и најнова канцеларија, во Сингелич и во Стајковци. Кога ќе ги видите извештаите на полициската станица Газибаба, од моментот кога се отворени овие превентивни канцеларии, извештаите велат дека насилството по основ на етнички разлики се повеќе и повеќе се намалува. Граѓаните имаат повторно назад довербата кај полицијата и во тие канцеларии добиваат совети како да го заштитат својот дом од кражби, од пожари и буквално се едно катче каде што можат меѓусебно да соработуваат и граѓаните и припадниците на полицијата. Како што каже и градоначалникот, отворена е канцеларија на матичната служба. Оваа недела веќе ќе се отвори канцеларијата на социјалната служба во местната заедница во Сингелич. Обновен е кризниот центар Надеж во соработка со германската амбасада.
а го започнавме и проектот Општо корисна работа. Овој проект опфаќа ангажирање на лица кои што се грижат пред се за ученици со посебни образовни потреби додека се за време на настава и стари и изнемоштени лица за грижа во домовите. Сите овие проекти кои што ги реализираме во делот на основното образование и на детските градинки се со една цел да имаме добра и образована младина како општина.